По вчерашните случувања во Косовска Митровица, каде во акција на специјалната косовска полиција беше уапсен директорот на Канцеларијата за Косово и Метохија Марко Ѓурич и тензиите кои произлегоа, вечерва во итна посета на Белград е шефицата на европската дипломатија Федерика Могерини на средба со председателот Вучич. Могерини кажала дека тоа што се случило вчера не смее да се повтори. Европската унија очекува одржување на мирот низ мирен и воздржан пристап. Могерини и Вучич се согласиле да пронајдат нови начини како би продолжиле со работата и решавањето на проблемите меѓу Белград и Приштина по мирен пат. Предходно портпаролката на Европската комисија Маја Кочијанчич кажа дека Могерини е во контакт со властите во Белград и Приштина. I think we've made it very clear last night that we call on the authorities of both sides, Kosovo and Serbia, to show the necessary restraint and maturity so that the current situation on the ground in Kosovo does not escalate further. Директорот на Канцеларијата за Косово и Метохија, кој вчера беше уапсен, кажа дека албанските сепаратисти, поддржани од западните кругови, на брутален начин го нападнале српскиот народ на Косово. На брутален и насилен начин напали наш народ на северу Косово и Метохије са потпуно јасним циљем да насилјем, да терором, да застрашивањем, да до зуба наоружаном фалангом оружане силе заузму и окупирају север Косово и Метохија. Представниците на Српската листа, предводени од председателот Горан Ракич, денеска најавија напуштање на владата и формирање на заедницата на српските општини на Косово, предвидена за 20 април. Одлуката била донесена по консултациите со српскиот председател Александар Вучич. Со ова владината коалиција на Харадинај го губи мнозинството, но тој нема намера да поднесе оставка. Ваквата одлука за напуштање на косовската влада, според премиерот Рамуш Харадинај, е еднострана, избрзана и штетна и додаде дека е подобро да се седне за маса и да се оди напред. Не пам дје кошка комуникем с Мерфел, дека му има шку жведеиве, тука шмирне е тешто ун пак уфи до риме нашкуј. Мам ја рашмеју, кто ја е таво денеш, ме ја спема збашку, па нијанчем, нук мен дај шашм да ви ташкуј. Edhe jam atë edhe bindur që të vazhëni gjuhët komunikime që punë të krymë që i fa i tavolin po jashtër. Инаку со стојбата во Северно Косово останува напната, но мирна. Со барикади блокиран е магистралниот пат од Косовска Митровица кон Рашка во Србија, а на административниот премин Јарине се блокирани десетици товарни возила. Косовските специјални полициски сили се повлекува од северниот дел на Косовска Митровица, но се уште се присутни во јужниот дел од градот. Во синоќешната акција на која беше приведен Ѓурич, повредени се 32 лица, од кои потешко се повредени 5 лица, меѓу кои косовскиот министер за земјоделство Нена Дрикало.